한번 뽑아주고 싶다며 할 수 있어요. 아니 프라고 왜? 아니 왜? Денес започнува Берлиеналето, филмскиот фестивал во Берлин, кој оваа година го има своето 69-то издание, на кој светската премиера во официјална конкуренција за наградата Златна мечка ќе ја има и македонскиот филм «Господ постои, името и е Петрунија» во режија на Теона Стругар-Митевска. За време на фестивалот се закажани 8 проекции на македонскиот филм, а билетите се веќе распродадени. На денот на премиерата нашата екипа приредува и специјална македонска вечер, на која ексклузивни гости ќе бидат питолчаните Фолтин. Господ постои, името ѝ е Петрунија, на Теона Митевска, е копродукција помеѓу 5 земји – Македонија, Франција, Белгија, Словенија и Хрватска. Снимане на почетокот на 2018 година. Приказната на филмот се случува во Штип, каде што секоја година во јануари локалниот свештеник фрла дрвен крст во реката, а стотици мажи со нуркање скокаат да дојдат први до него. Петрунија неочекувано се фрла во водата од каприц и успева да го фати крстот пред другите. Незините конкуренти се без како се осмелува жена да учествува во нивниот ритуал. Настанува општ хаос, но Петрунија обстојува на своето. Актерката Зорица Нушева ја толкува главната улога, а во актерската екипа се и Петар Мирчевски, Мони Дамески, Суат Беговски, Стефан Вујисич, Джевдет Јашари, Виолета Шапковска, Андријана Колевска, Байруш Мјаку, Илија Волчевски, Никола Кумев, Игор Тодоров, Ненат Ангелкович и Владимир Тулиев. Берлин веќе недели наназад е во знакот на филмот, културата и традицијата на овој фестивал. Истиот секоја година привлекува на 350.000 посетители од целиот свет и 4.500 акредитирани новинари. За филмската индустрија и медиумите, овие 11 денови во февруари се воедно едни од најважните настани во годишниот календар. На булеварот над звездите, од минатата недела веќе се поставени и огласни табли со официјалниот постер на Господ постои, името е Петрунија, а првата премиера ќе биде прикажана на 10 февруари од 16 часот пред повеќе посетители меѓународна публика. Данската режисерка Лоне Шерфик ќе го означи почетокот. Имено филмот со кој ќе се отвори овогодинешното 69-то поред Берлиенале е Добрината на странците. За Златната и Сребрената мечка годинава се надпреваруваат 17 филмови, меѓу кои и македонскиот. Како дел од годинешното жири на Берлиеналето е и актерката Жулиет Бинош, која беше гостин на филмскиот фестивал Браќа Манаки. На 12 февруари со почеток 14 часот, сестрите Лабина и Теона Митевски ќе одржат и свој мастер-клас во рамки на програмата Берлиенале Таленс. Со ова учество Македонија после 25 години повторно ќе биде дел од главната конкуренција на еден од трите најголеми фестивали во светот – Берлин, Кан, Венеција. Навата 2019 во целата историја на македонската кинематографија започна највозвишено и најгламурозно со високо респектабилен настап на Берлинскиот филмски фестивал во три различни области. Најпрво филмот во официјална надпреварувачка програма «Господ постои, името е Петрунија», потоа нашата филмска звезда Благој Веселинов гордо ќе застане за номинацијата за звезда во подем Шутинг Стар и младата актерка Сара Климоска ќе биде дел од Берлиенале Талент 2019. На Берлиеналето, покрај режисерката Теона Митевска и продуцентката Лабина Митевска, на патот кон освојување на Златната мечка, оди и голем дел од екипата која работеше на филмот, како и дел од актерската екипа, и тоа Зорица Нушева, Симеон Мони Дамевски, Суат Беговски, Стефан Вујишич, Виолета Шапковска, Джевдет Јашари и Байруш Мјако. Тера телевизија им посакува среќа на целиот тим на овој наш македонски филм. А шо ќе праве, ако Господ беше женско?